Филипче, кој што треба да биде прогонуван, бидејќи тој беше министер за здравство, кога тие 14 живи луѓе изгореа во Тетово. И се разбира, онкологија, за продажба веледрогерија, какви црни, треба тоа све да се испита, да видиме тогашниот министер Филипче, дали тој беше инволвиран во тие тендери, кражби и така натаму. Кој продавал, каде? Па да видиме, него донеси закон за потекло на имотот 91-ва, за функционери, за бизнисмени. Треба да се донеси закон да се расчисти еднаш за секогаш со приватизација на државниот имот, поточно на имотот на народот. Значи, ние не можеме вака да се движиме, ни све нешто цело време зборуваме, кажуваме, али ни ништо не се случува. Значи, од овие луѓе, од СДС, од ДПМН и другите што ги спомнав, ВЛЕН, Знам и така натаму, бидејќи тие се на власт сега, и ДУИ да не зборувам, значи, тие се производ во последните 10, 15, 20, 30 години, исти луѓе ни се вртат, само како што кажав, едните го промени адресо, Меджети и Максимчо, бидејќи тој е многу паметен, поточно тој е тежок клоун. И тоа е, и цело време манипулација, манипулација, манипулација. Не дојдоа во Македонија чесни луѓе, бидејќи не може да дојдат, знаете зошто? Затоа што ние, граѓаните, гласачите, сме криви за тоа.